Паленето на страништата е една од последните опции која што во никој случај не треба да се практикува, затоа што сепак таа органска маса која што останува после жетвата на површините содржи во себе голем потенцијал кој што може да биде употребен. Значи една работа е доколку се има соодветна опрема, механизација да се исецка, да се врати назад на површината, па по можност ако може и да се употребат. Сега имам доста препарати на база на микроорганизми кои што вршат освен хумификација и минерализација, вршат и асимилација на азот од воздухот кој што не е без пари, значи ни го внесуваат во почвата и на тој начин ја одржуваат во една живост почвата. Друга работа е компостирањето. Значи компостирањето е нешто кое што се практикува во светот. Кај нас е проблем затоа што земјоделците обично немаат механизација која што му треба за да го изведат сето тоа и да добијат компост кој што може понатаму да се продава како производ или па може би да се врате назад во самото производство. Постојат и други нели начини на искористување на тој отпад. Сега веќе се користи на широко се користи во производството на пелети, например, може се користи како огревна материја затоа што содржи јаглерот пред се и на тој начин да се анулира тоа палење кое што во секој случај е многу штетно пред се за самите земјоделци затоа што при палењето ја губа таа органска материја, микроорганизмите кои што природно обстојуваат тука немаат со што да се хранат, почвата ја губи својата живост, станува не соодветна за задржување на хранливите материи и на некој начин производуваме почва која што е зависна од наредна и наредна доза на синтетички ѓубрива понатаму. Интересни се и можностите кои што во некои општини веќе се користат, значи тие јавни приватни партнерства, вклучување на самата општина, на самата локална самоуправа при набавка на механизација и исклучување на некакви партнерства со земјоделците. Значи на тој начин се олеснува нели пристапот до можноста за производство на биокомпост. Денеска се одржува едукативна работилница за справување со растителниот отпад, работилница која што е организирана од невладината организација Јавор од Зрновци, а целта е да ги собереме сите активни чинители, земјоделци, земјоделски сдруженија, земјоделски инспекторати, луѓе кои што се занимаваат или имаат земјоделско домакинство, се со цел да видиме како можеме да се справиме со палењето на страништа, спалување со растителниот отпад и истиот да се искористи за позитивни цели, односно за грејење, производство на пелети и други суровини, биомаса кои што ќе бидат од корис на жителите кои што живеат во регионот. Кој го спроведува проектот, колку време во кои се други општини и се? Проектот се спроведува во источно-планскиот регион, ќе биде во Виница, Делчево, Пехчево, Берово, Каменица, Корчени и така натаму сите општини каде што имаме земјоделци, се со цел да извадиме препораки, конкретни препораки за справување со растителниот отпад, да извадиме препораки од страна на институциите, да не бидат само казни кои што знаеме и така дека се огромни и пред се да креираме европски вредности, да се справуваме со растителниот отпад во позитивна смисла, при што ќе допринесеме за почист и амбиентален живот на средина и почист воздух и истовремено сите граѓани да уживаат состојбата на здрава и чиста животна средина. Покрај тоа мора да се подсетиме на пожарите што ни се случија пред неколку години, последиците кои што беа по целиот регион, неможноста сега да купуваме дрва од шумското стопанство, загадените води, бидејќи со горењето се случуваат и други штети по самата природа, и сите да бидеме паметни, да можеме најпаметно да ги искористиме растителните отпадоци. Да се осврнеме малку по-конкретно што се случува во Брегалничкиот регион, бидејќи проектот е замислен, овие работници се всушност замислени, ние одиме во 6 различни градови. Вчера бевме во Пробишти, денеска сме во Делчево, ќе бидиме исто така и во Пехчево, Свети Николе, Виница и во Кочани. И целта е да го слушнеме вашето мислење, на крајот од оваа презентација ќе имаме значи една дискусија, да го слушнеме вашето мислење за да најдеме некое решение и после со нашиот ангажиран експерт Зоран Биковски ќе подготвиме предлози базирани на вашите мислења за да евентуално направиме некои измени дали во законските регулативи, подзаконските регулативи околу ова
пален на остатоците от земеделските остатоци. Бидејќи во минатото имаше палење на остатоци, меѓутоа тие беа, да кажам, контролирани, немаше толку пожари може би во минатото. Но изминатите години многу е засилено, неконтролирано се случува на тоа и штетите се многу големи.